Спомен го празнуваме и на сите твои свети, кои благословуваш од и днес кажам милосрдието, Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти кој си дивен во зборовите и кој правиш чудеса, кој некогаш со дејството на Светиот Дух си го благословил Израелот и си го наситил со мед што истекол од камен, сам Ти сега погледни одозгора на ова Твое создание и со својот небесен благослов благослови го и освети го овој мед и дај му сесовршена делотворна благодат, а секој што каснува од него, прима или јаде од него, да најде добро здравје и ситност од таа храна, и така исто и да се исполни со секоја друга добрина, затоа што Ти си тој што ги даруваш сите добрини. И Тебе слава Ти однесуваме со беспочетно Твој Отец, со свежок и благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Молитвами святих Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуј и спаси нас. Амин.